Главна замерка на американците беше: „Знаеме што не сакате, кажете што сакате.“ Е, па сега нели американците се лоши, бе, дечки, а се ме викат американци, бе, ги знаеме и вие сте се потресе, како Ристо Никовски, што ќе кажат американците? Малце сте контрадикторен, не, не, апсолутно сум контрадикторен. Јас ќе ви кажам една работа, која никој не знае во држава. Уште ми кажа дека работите за службите на Америка, ќе се шегува. Добро, за ситна пара. Е, па добро, за Русите, кога работите се може и за американци, па кога за Русите работите, може. Русите повише даваат, разбираш. Да, знам ја како им доаѓате на прослави, бе. Да, овај, во Мериот таму каде одите? Така е. Видите, овај, се били на ручек со Базникин? Сум бил на, кога дојде тука почетокот, на два пати, господин, нели? Тако. Видите, човекот, господин. Тој е прв руски амбасадор кој може нешто да направи во Македонија, сите други беа изгубени во свемир. Добро. Овој е прв, меѓутоа, условите не му дозволуваат. Не, не, може да направеше кој што направи неговата матична земја со Украина. Океј, одиме, кажи, добро. Да, друго. Значи, овај, да,